На граѓаните на општина Карпош, на градот Скопје и Република Македонија им ја честитам новата 2014 година. Во исто време на православните верници им го честитам и Божик со една единствена желба да имаат добро здравје, да имаат лична среќа, да имаат слога во семејството и да финансиската криза која што зафаќа Република Македонија биде нешто што ќе биде минато и во 2014 година да имаме многу повеќе задоволство од оние што сме ги имале во 2013 година. Сметам дека Република Македонија и граѓаните на Република Македонија имаат иднина, а таа иднина е остварлива доколку сите веруваме во нејзе.